Илијада, песна 8. Прекинат бој. Шафраноризната зора низ целата земја се простре, а громометниот Зевс боговскиот собор го собра на највисокиот врв што премногу ги има на Олимп. Ово им зборувал ним, а боговите сите го слушаа. Чујте ме, богови мене и богињи, слушајте сите, за да ви кажам што мене ми повеља срцето вгради. Ни еден бог нито богиња баш да не помисли сега да ми го прекрши зборот, туку добрувајте ми сите заедно за да ги свршам што поскоро овие дела. Кого пак јас ќе го сетам од бозите насе да сака да им на тројците пак или на ахајците да помош појде? Избиен грдо на Олимп ќе пристигне тешко ранет, или ќе го фатам него и исфрлјам в темниот Тартар, с краја од земјата сосем во најдлабоката пропаст, кај што е прагот од бронза, а портите железни онде, толку под ад, колку што е под небото земјата долу. Та ќе разберете колку од бозите сите сум појак. И љубитете се, ајде да знаете, богови сите, ајде, обесете вие за небото велига златна, бози и богињи, потем фатете се за неа сите, но не ќе можете пак да го слечкате од небо долу вишниот господар Зевс, нијак сете ја строшите снага. Кога пак јас ќе се решам и посакам вас да ве тргнам, можам да ви стргам горе со семити земја и море. После веригата јас би ја закачил горе на Олимп, та би останало сето обесено горе да виси. Толку сум посилен јас од боговите и луѓето сите. Така им рекол, а тие замолкнале молкома сите, зашто ги зачудил зборот што го изрекол сосема силно. Најпосле прозбори пак сјајнооката богиња Атена. Оче наш, сине на крона, највозвишен ти од цареите, знаеме добро и ние за твојата сесилна снага, туку ги жалјаме сепак данаиските одлични борци што ја исполниле веќе судбината црна и гинат. Но ќе се држиме с краја од војната, како што бараш. Совет на аргејците пак ќе им даваме што ќе им вреди, за да не изгинат сите од твојата срдба и пизма. Облакоберецот Зевс ја се насмевна тогаш и рече: смири се, чедоле мило, ти Тритогенеа, аки не сум расположен сосем, јас пак ќе ти угодам радо. Вака велејќи ги запрегнат тој брзоногите коњи и брзолетните вјарема гривите златни мафтаа. В злато и самиот тој се облекол, златен и камшик прекрасен врат се си стегнал, та в својата кола се качил. Коњите потем ги шибнал, а овие летнале раду помеѓу земјата долу и небото звездено горе. На многовирната Ида, зверинската мајка, тој стигнал в Гаргар, штон дека лагот му бил и жртвеникот каден. Отецот Божи и људски ги застојал коњите тука. Отпрегнувајќи ги нив, во дебела магла ги обви, самиот седнал пак на врховите слава светејќи, погледнувајќи на тројскиот град и на ахајските бродови. Тога си ручале бргу ахајските причиноносци, секој во чадорот свој, та се ружале потоа веднаш. Тројците исто во градот се ружале одделно горе, помалку в број, туку исто насрчени битка да бијат од сеусилната нужда за своите деца и жени. Сите се отварале порти, а војската стрчала надвор, пешаци и коњаници ведно се кренала ужасна врева. Кога на едно пак место се собрале тие и дошле, ведно се судриле копија и мажески снаги и штитој в панзиро клопени сите, а нихните папчести штитој паднале едни врз други, се надкренал пресилен букот. Заедно овкање онде и клик се слушал од мажи што се и бијат и гинат, а крв по земјата тече. Додека траело утро и светлиот денок си растел, стрелите обете страни ги сегале, народот гинел, кога на небото пак се искачило сонцето среде, тога и отецот Зевс Терезијата златна ја стокмил, на неа ставил две судби на смртта печалина сосем, од коњокротците тројци и ахајци панзироносци. Среде ја фати и тргна, ахајската судбина падна, зашто ахајската судба кон многохранливата земја паднала в пот, а тројанската рипнала в ширното небо. Грмел тој силно од Ида и горешта молња им пуштил Зевс сред ахајската војска, та штом ја виделе тие, се вчудовиделе мошне. Ја опфатил сите страв зелен.
Тога ни до мене и нито самиот цар Агамемнон, нито ајантите двајца, прислужници на Арес останаа. Останал само Нестор Геренскиот, ахајски чувар Нерадо, задека конјот му настрадал. Гудрил со стрела дивниот баш Александар, на личната Елена мажот по теме. Кај што им растат на коњите првите влакни и кај што најлесно можеш да зададеш убиствен удар. Назад се препна од бола, стрелата в мозок му влегла, ги сплаши другите коњи вајајќи се околу тучот. Додека старецот рипнал да ги сече смечот тие оглавни ремни на конјот, а брзите коњи на Хектор дошле низ вревата веднаш, носејќи го храбриот возач Хектор. Та старецот тога ќе го изгубил животот овде, ак него дошикал в час Диомед, гласовитиот борец. Тога бодрејќи го тој Одисеј се провикнал страшно. Чедо на Зевс, Одисеју мој премудар, Лаертов сине, каде си завртил плеќи ко страшливец беден да бегаш? Да не ти закачи некој на бегање копје во тилот, туку од старецот стои да го одбиеме дивиот човек. Вака му рекол, но не го чу Одисеј страдалникот дивен, туку покрај него стрчнал на хајските кораби вити. Синот Тидеев, иако бил сам, влегол в првите редој, туку пред коњите запрел на стариот Нестор Нелеев, та му проговорил нему и крилатни зборови, рекол. Старче, навистина баш те умориле младине борци, та ти се скршила снага и тешката стигнала старост. Слугата пак ти е слаба и коњите ми ти се бавни. Туку на колава моја ај, ти качи се, за да ги видиш силните тросови коњи по полето мощне, што знаат брго и вамо и тамо да трчаат напред и назад, што сум ги добил јас еднаш од вештиот гонач Ајнеа. Слугите нека ги гледаат нив, да ние кон коњокроците тројци ги вртиме, за да и Хектор разбере дали и мене ми бесне копјето в раце. Вака му рече, та почу геренскиот витезин Нестор. За Несторовите коњи се грижаа слугите сетне. Храбриот маж Евримедонт и силниот бестрашен Стенел. Овие двајцата влегле во Диомедовата кола. Нестор во рацете пак си ги зел прекрасните узди. Коњите потим ги шибна, та в час до Хектор се нашле. Оној се впуштил, но метнал со копието синот Тидеев, туку не го згодил него, а слугата, возачот негов. Синот на Ениопеја, тебанецот сосема срчен. Уздите кој што ги држал крај цицката в гради го удрил. Овој од колата паднал, а брзите коњи се препнаа. В час и неговата душа и силата му се прекинаа. Хектор устрашен јад за возачот духот му го обзел. Туку го оставил него да почива, ија го жалел другарот. Оној пак барал смел водители. Само за малу коњите нему му биле без водители. В час зар го нашол смелиот Ифитов сир Ахептолем, тога го зел тој горе на брзата кола, а в рацете узди му подал. Тога ќе станела пропаст и голема несреќа смртна, како и јаганца вили затворени веќе ќе биле, ако не се сетел веднаш родителјот Божи и људски. Загрме тој, и страшна им изфрли светка Варофија, долу пред коњите на Диомед ја пушти да падне. Пламен се кренал од ќуќур што ужасно горел и смрдел. Коњите пак се исплашија сосема, под кола паднаа. Нестор усјајните узди од рацете в час му избегаат, а со преплашено срце му прозбори на Диомеда. Терај ги сине Тидеев копитните коњи да одат. Или пак не знаеш дека од Зевс не ти слегува сила? Сега зар Зевс, синот Кронов, на овега слава му дава денес, а подоцна пак и нам ќе ни даде аксака. Зашто Зевсовата волја не би можел маж да ја мени, колку и јак да е тој, оти Зевс е посилен многу. Нему му одврати пак Диомед, гласовитиот борец. Вистина сето е ова, поправи на старче си рекол. Туку ми го обзела умот и срцето жестока жалост. Хектор што еднаш ќе каже сред тројците вака велејќи, пред мене синот Тидеев до коработ стигна бегајќи. Вака ќе рече, а мене да земјата нека ме голтне. Нему му одвратил после геренскиот витезин Нестор. Сине, еј ти на Тидеј, на пресрчниот, што ли си рекол? Зашто иако страшливи слаб ќе те нарече Хектор, туку ни тројците баш, ни дарданците не ќе веруваат, нито пак жените мили од срчните тројански борци, што им ги собори ти во прашината младите мажи. Вака велејќи повтор копитните коњи ги збрка назад во бојната бука.
а тројците тога и Хектор с ужасно викање страшно ги сееле скрбните стрели. Тога се провикнал силно големиот вртишлем Хектор. Сине Тидеев, пред се коњокроците, танајци тебе почесно место ти дале и повеќе чаши и меса. Но не ќе те честат сега, зар прилегаш токмо ко жена. Махни се, страшлива кукло, зашто не ти позволив тебе в нашите кули да влезеш и жените ти на бродоите да ни ги водиш, но Богот јас побрго ќе ти го дадам. Вака му рече, а на две се думаше синот Тидеев. Коњите да му ги сврти и со него сам да се бие. Триш се премислил тој во својата памет и срце. Триш советникот Зевс од планината и да му згрмел тројцем, давајќи им знак за нерешена победа бојна. Тога пак Хектор ги бодрел тројанците силно викајќи: Тројци илиќици, ајде и дарданци, борци од близу, другари, бидете мажи, спомнете ја силната смелост. Знам дека синот на Крона ми обетил радо и мигнал повела велја и слава, а пак на данајците пораз. Лудите што ги одвој подигнале овие ридои, слаби и невредни сосем, што не ќе ми ги издржат бесот, коњите за ископаниот ров ќе го прескочат лесно. А кога пак јас ќе им појдам на нихните кораби вити, нека на жештиот огон се сетиме, зашто со огон ќе им ги спалјам корабите јас и ќе ги истепам сите, смајани онде од чадот арѓејците покрај бродоите. Вака велејќи им викнал на коњите тој и рекол: Ксанте и Подаргути и Ајтоне и божествен Лампе, ајде платете ми сега за храната, една што многу ќерката на Етион, пресрчниот цар Андромаха, попрво вам ви поставила пченица срце што слади и ви наточила вино да пиете срце што сака. Одошто мене, што неизино јас младо момче се викам. Туку следете ме вие и брзајте за да го земам штитот на Нестор, што сега му до небо славата стигна, од тие целиот златен и тој неговите рачки, а од рамењата на Диомет коњокротецот потем и знакитениот панзир што му го изработил Хефајст. Ако им ги земеме нив, ахајците, јас би му рекол, истата ноќ ќе се качат на своите брзи бродои. Вака фалејќи се рече. Се наљути господа Хера, сета се стресе во столот, го затресе вишниот Олимп и на големиот бог Посеидон му проговори потем. О, леле, пресилен ти земјотресецу, нели ти е тебе срцето сето во скрб за данајците каде што гинат? Тие в Хелика и Ваега подароци тебе ти носат многу и пријатни сосем, та ним ти победа дај им. Ако би сакале пак сојузниците данајски ние да ги задржиме тројците в час и да го спречиме Зевса, тога сам горе на Ида би тагувал тука седејќи. Мощне разжалостен неизе и прозбори цар земјотресец. Каков си казала збордрско зборнице Херо ти сега? Никак не би сакал јас да со Зевс се бориме Кронов. Другите ние, зашто оној е посилен многу од сите. Вака се збореле тие меѓу себе разговарајќи. Вон од корабите пак, од кај кулата дури до ровот, се било полно со коњи и ахајски баш штитоносци, стиснати сосем. Зар синот на Пријама Хектор ги терал ист како брзиот Арес, што Зевс му подарил слава. И ќе ги запалел веќе корабите рамни со огон да не му речела Хера, господјата на Агамемнон, самиот бргу да појде, ахајците за да ги бодри. Покрај чадорите тој и ахајските кораби пројде големо порфирно платно во силната рака држејќи. Застана тој кај коработ огромен црн Одисеев, кој што бил среде и гласот од обете страни се слушал. И до чадорите најант на силниот син Теламонов и до Наачил што ги извлекле последните рамните бродои, сигурни в машката снага и враците сосема силни. Та им се развикал тој на данајците гласно карајќи: Страмота, страшливци грдија навидум лични арѓејци. Кај пошле фалбите зар, што да бидеме први, сме рекле, кога ветувавте вие во Лем, фалејќи се в празно, местишта многу јадејќи од говеда с рогови прави, крондири полни со вино до врв пиејќи многу, дека ќе застане секој со тројанци 100 и со 200 битка да бие, а сега не сме биле вредни ни 7, Хектор, што в час ќе ги спали корабите в жештиот огон. Дали си некогот Зевсе, од храбрите кралеви веќе вака го заслепил ти и од голема слава го лишил?
Уште не сум минал јас со многуседниот кораб покрај прекрасните твои жртвеници вамо скитајќи, без да ти палјам крај сите од говеда сало и бутој, пожелувајќи на Троја со здравите дзидои да земам. Но, исполни ми ја, Зевсе, ти овдека желбата мене, или остави не бар да се спасим одстапувајќи, ниту на тројците давај, да хајците сега ги свладаат. Така му рекол со солзи, а Зевс му се смилувал нему. Мигна, од војската цела ќе остане жива и здрава. Веднаш тој отпуштил орел од птиците првиот пророк, еленчев ногти држејќи од брзата кошута рожба. Покрај прекрасниот алтар еленчето долу го фрлил, кај што ахајците жртва над Зевс се пророчки оддаваа. Кога догледале тие од Зевс дека птицата прошла, посилно удриле уште на тројците навалјувајќи. Того од данајците никој, при се што мнозина биле, не можел пред Диомет да ги потера брзите коњи и да од ровот ги турне и в силниот бој да се бие. Но многу поправ го зграбил тројскиот оклопен јунак, синот на Фрадмон Агелај. Тој коњите назад ги сврте. Копијата в тил му го закачи тој, кога оној се свртил. Меѓу рамењата стреде, низ градите тоа му прошло. Од кола оној се сруши, оружјето на него звекна. По него пак Агамемнон и брат му Менелај Атреев, по нив ајантите двајца, бестрашните јуначки борци. По нив пак и Доменеј, и придружникот Идоменеев, и Мерион, равен в снага на крвникот бог Елијани. По ними пак и Еврипил, пресветлиот син на Евајмон. Тевкар пак девети пошол, што витите лако и ги тегнел. Застанал потем зад штитот на Ајант, а тој Теламонов. Ајант му го иставал штитот, а тој низ множеството често дзиркали кога ќе згодел, со стрелата в куп отстрељајќи маш, оној долу ќе паднел и душата ќе испуштал своја. Овој пак повтор се враќал кај Ајанта како кај мајка, за да се солне, а Ајант за сјајниот штит си го криел. Кого од тројците прв безпрекорниот Тевкар го убил? Тогаш Орсилоха прво и Ормена и Орфелеста, потоа Дајтор и Хроми, и тој Ликофон травен богу, и Амопаона, и Псар Полиајмонов, па и Меланип, сите со ред ги кутнал на многу хранливата земја. Силниот цар Агамемнон се израдувал кога го видел, како со јакиот лак ги уништува тројските чети. Застана до него овој и збор му прозбори нему. Тевкре, мој мил Теламонов, од војската прв полководче, ударај така, да спас за данајците некаков најдеш. Та и за таткот и твој Теламон, што те гледал од дете и што те донесол дома, при се што си копиле било. Не е му из краја, бидејќи донеси му голема слава. Тебе пак јас ќе ти речам, што и ќе се исполни вака. Зевс да би Ајгидоносец ми дал ја те на Палада, јас да го разурнам или градиштето тврдо на Троја, да би ја постигнал прв старешинската награда врака од мене ти, или триножец кап, или коњи, и кола, или пак жена, што со тебе в постела ведно ќе спие. Одговарајќи му пак безпрекорниот Тевкар му рекол: преславен сине Атреев, што ме тераш кога ме гледаш, дека се брзам и сам. Не престанувам, колку се држи снагата, туку од кога ги стуркавме оние вили, од тога везден ден неќе сум убивал мажи со лакот. Веќе сум 8 стрели с издолжени изфрлил вршки, што се закачиле сите во телата на рејски борци. Туку јас не можам сепак да кучево бесно го згодам. Рече и изфрли друга од витите лакови стрела напред кон Хектор, копнејќи во срцето свое да го удри. Но не го погодил него. Со стрелата в гради го згодил силниот Приамов син Горгитион, одличен јунак, што му го родила жена од Ајсима града што дошла, красната Кастијанеира, ко богиња навидом слична. Главата в другата страна ко Тунгугенка нему му свисна, што во градината бликна во глажната пролет од плодот. Вака од шлемот му стежнала главата в другата страна. Тевкар и друга пак стрела од својата тетива метнал напред кон Хектор да го удри во срцето свое копнејќи. Туку и пак не го погодил тој, зашто Аполон ја слизна стрелата. Тар Хептолем, бестрашниот возач на Хектор, кога се готвел за борба крај цицето в гради го згодил, овој од колата падна, а брзите коњи се препнаа. В час му се преќина нему неговата душа и снага.
Хектор пак страшно се скрбел за возачот в срцето свое, туку го оставил него да почива, макар и скрбен. Потоа братот Кебрион, што близу бил, тој си го викна, уздите тој да ги земе, тав час си го послушал овој. Самиот пак од сјајното седиште на земја рипнал, страшно викајќи, но Хектор со раката дограбил камен, право на тевкра се пуштил, го терало срцето да удри. Туку ја извадил овој од тулецот љутата стрела, та ја на тетива ставил, но овега вртишлем Хектор, додека го обтегнал лакот и да испушти стрела се готвел, го удрил со врфулест камен крај рамото, каде што клjučот вратот го дели од трупот, смртоносно сосема место. Тетива не му стинал, та раката стрпнала сета, оној на колења паднал, од раката лакот му летнал. Ајант паднатиот брат не го напуштил, туку се стрчал в час да го заштити него и покрие добро со штитот. Двајца пак другари верни на рамења потем го кренаа, милиот Ехиев син Мекистеј и дивен Аластор, и кон корабите вити го носеле задихан тешко. А олимпиецот повтор на тројците сила им вдушил. Тие ги стуркале право, а хајците во окопот длабок, а меѓу првите Хектор се движеше в снага вликајќи. Како што пес или арслан дива свиња сака да фати одзади, од кога доста со брзите нозе го гонел, него за бедра и бутој демнејќи го како се врти. Така и Хектор ги следела хајците перчиноносци, отепувајќи го везден последниот. Оние бегаа. А кога тие бегајќи преминале колја и окоп, мнозина свладани тука под рацете тројански паднаа. Овие покрај корабите пак застанати чекаа, еден со друг бодрејќи се зар, и на позите сите секој на глас им се молел со рацете кренати горе. Хектор наоколу пак краснокосите коњи ги вртел во очите како горгона илко мажоморецот Арес. Кога ги виде, се смили белолакта богиња Хера. Наеднаш таја на тена е прозбори крилатни зборови. О, леле, чедо над Зевса и Једоносец, нема ли еднаш да се погрижиме за данајците што ни пропаѓаат? Тие судбината зла ја исполниле веќе и гинат само од бесот на еден, од Хектор, синот на Приам, што неиздржливо веќе распалавен многу зла сторил. Неизе и одводат и пак сјајнооката богиња Атена. Овој ќе ги изгуби сосем и својата снага и духот, и под арѓејските раце ќе загине в родната земја. Туку полавел сега и татко ми в својата памет, клетиот грешник што везден ги спречува моите желби. Ниту си спомнува нешто што сином од Евристеја сум го спасувала јас повеќе пати, што овој го мачал со опасни дела. Тој плачел кон небото често гледајќи, Зевс ме од небото праќал да оне му помагам долу. Зашто ако го знае во својата паметна глава, кога го испратил оној до вратарот Хадов долу за да од мракот на грозниот ад го доведе песот. Не ќе ја избагнел тој брзострујната стигиска вода. Сега тој мене ме мрази, и како што тетида сака прави, што него го гушна за колење и брада му гали, мило молејќи да Зевс крдобиецот Ахил го чести. Туку и пак ќе ми рече, сјајноока мила тој еднаш. Сега пак ти впрегнини в час копитните коњи, дури да влезам во домот на Једоносецот Зевса и да се оружам в бој со оружјето, јас за да видам дали ќе се израдва синот на Приама вртишлем Хектор, кога ќе излеземе ние на бојниот мегдан за борба, или од тројците некој ќе насити пси и птици. Смесу и лој, кај хајските кораби кога ќе падне. Вака е рече да почу белолакта богиња Хера. Поиде и китните коњи со златните уздиги стокми, старата богиња Хера од крона великиот ќерка. Ќерката на Једоносецот Зевс Атена ја простре преку татковиот прак шарената саја и тенка, што си ја исткала сама, со рацете вешто везејќи. Кошулја потем си навре од облакоберецот Зевса, оружје облекувајќи за плачната војна со оклоп. В колата пламена стапи со нозете. Копје си зела претешко големо, јако што ќерката силна потатка машките редови бојни, срдејќи се со ова ги бие. Хера со камшикот свој ги потерала коњите бргу. Портите небесни пак, што ги чувале хори, зарикаа сами, а ним им ги дале ширното небо и Олимп, за да го одвлечат тие и навлечат густиот облак.
онамо тие низ нив збоднатите коњи ги тераа. Отецот Зевс кога виде, се расрди страшно од Ида. В час златокрилната Ирида тој ја пратил да јави: Отиди, Иридо, брза, не пуштај ги напред, но назад сврти ги, зашто во бој ќе се судриме нелепо ние. Зашто, како јас што ќе речам ќе се изврши се токмо така. Ќе им ги суложам нив под колата брзите коњи, да ќе ги фрлјам и двете и колата ќе им ја скршам, што ни за 10 лета не ќе можат своите рани сосем да ги исцерат тие од рофијата што ќе ги трешти, за да сјајноока знае со татко си кога се бори. Јас не и се љутам, пак и не се срдам толку на Хера, зашто се свикнала таја да се ми се спротиви мене. Така ја рече, а Ирида в час како луња се крена. Појде од гората и да кон вишниот Олимп да јави после кај првите порти од многу хрбетниот Олимп, пресретнувајќи ги запре и повтори зборот на Зевса. Каде сте тргнале, еј? Што ви збеснало срцето в гради? Не пуштат Зевс да им се дава на арѓејците никаква помош, зашто се заканил синот на Крон и ќе го исполни тоа. Ќе ви ги суложи вам под колата брзите коњи, од кола вас ќе ве фрли, колата ќе ви ја скрши, што не ќе можете зар да ги сцерите нито за 10 години своите рани од рофијата што ќе ве трешти, за да сјајноока знаеш со татко ти кога се бориш. Тој не се љути пак и не се срди толку на Хера, зашто се свикнала таја за се му се спротиви нему. Туку ти безсрамна кучко си најгрозна ако се дрзнеш против огромниот Зевс да навистина подигнеш копје. Вака им рече и в час брзоногата Ирида појде, потоа Хера е прозбори збор на Атена и рече: О, леле, чедо на Зевса е гидоносец, не сакам веќе заради луѓето смртни со Зевс да војуваме ние. Едниот од нив нека умре, а другиот кој да биде нека е жив, а пак Зевс на данајците, она што мисли на тројанците, тој нека им пресуди како е право. Вака велејќи назад копитните коњи ги сврте. Хорите пак ги спрегнале ним красногривите коњи, потем ги врзале нив на амброзијските бесмртни јасли. Колата пак до зидоите ја потпреа предебели предни, сетне и самите тие на златните кресла си седнаа меѓу боговите, други ја досани в своето срце. Зевс пак одида кон Олимп си потерал коњи и кола с убави колца, та стигнал до оние боговски столови. Славниот пак земјотресец му ги испрегнал коњите нему, покрај жртвеникот кола си оставил покрил со чултар. Зевс громогласникот пак на златниот престол си седнал, а под неговите нозе огромниот Олимп се тресел. Околу Зевса Атена си седнала сама со Хера, ни зборувајќи му нему, ни пак прашувајќи го нешто. Туку се дошикал тој, та им прозборил ним велејќи: Што сте, Атено и Херо, јадосани обете вака? Зар се изморивте веќе во славната јуначка битка, тројанци утепувајќи, што омрза страшна сте клале? Какви се моите раци и мојата пресилна снага, не ќе ме спречаа мене боговите сите од Олимп. Туку пресветлото тело ви го обзеде пред тоа трепет, пред да го видите бојот и грозните негови дела. Инаку, како што реков, извршено тоа ќе беше, не ќе се стигнеле назад со вашата кола на Олимп, кај што боговите седат, но гром ќе ве спржеше двете. Така им рекол, а Хера замолкнала, па и Атена. Седеа една крај друга и зло им на тројците думаа. Вака Атена ко нема си седела и не рекла ништо, љута на отецот Зевс што ја држала срдина дива. Хера не ги издржа гневот во градите. Прозбори прва: Најстрашен сине на Крона, што збор си изговорил сега. Знаеме добро и саме за твојата сесилна снага, туку ги жалјаме сепак данајските одлични борци, што ја исполниле веќе судбината црна и гинат. Но не ќе се држиме с краја од војната, како што бараш. Совет на арѓејците пак ќе им даваме, што ќе им вреди, за да не изгинат сите од твојата срдба и пизма. Облакоберецот Зевс пак изпрозборил одговарајќи: Утре и пак ако сакаш, велјоока господја Херо, ти ќе го догледаш веќе пресилниот Кронов син, како сотира арѓијски борци и повеќе, силна војска. Та не ќе престане прво од војната храбриот Хектор пред брзоногиот Ахил од своите бродови да стане, кога тројанците бој крај корабите крвни ќе кренат околу мртвиот Патроклов труп во најтешка нужда, зашто е судено вака.
А за тебе не ми е грижа кога се срдиш, иако до самите краишта стигнеш земни и морски, до Тартар длбочиот, каде што чмајат јапет и крон, што ни зракот нив на Хипериона хели, ниту повеите пак на ветровите не ги досеѓаат. Ни ако стигнеш ститајќи до ондека, не бригнам ништо. Зашто се косиш, зашто нема по-бесрамна од тебе друга. Вака е рекол, а Хера белолакта не рече ништо. Во океанот си зајде през јајната сонцева светлост, ноќта влечејќи ја црна над житородната земја. Против тројанската волја виделото зајде, а ноќта мрачна и сакана многу на хајците мила им дошла. Светлиот Хектор пак в собор ги повикал тројците тога од кај корабите с краја кон струината река Вирна, в чистина каде што било од трупови местото празно. Од коњи на земја тие си слегоа речта да чујат што им ја говорил Хектор, миленик од Зевсов, та врака копија 11 аршинско зел, што напред му светкал врхот од копијето бронзан, што прстен од златен го крепел. На него овој се опре и реч на тројанците рече: Чујте ме, тројци и дарданци и сојузници славни, сега си мислев, ги сотрев корабите на јахајците сите, та ќе се вратам чинев во Илион ветерен назад. Пред тоа мракот пак дошол што најмногу сега ги спасил тие арѓејци и нихните кораби в морските брегои. Туку на црната ноќ нека и се покориме сега вечерта ние да сготвиме пак. Краснокосите коњи ај отпрегнете ги вие од колите, дајте им храна и доведете ни од град и говеда и дебели овци бргу, па појдете в час да донесете медено вино од дома, уште и леп, па соберете издоста дрва, за да низ целата ноќ дури до ранобудната зора палиме огнови многу да до небо пламенот стигне, за да не тргнат по ноќта хајците перчиноносци, та да избегаат тие на морските широки плеќи, да не се качат без бој на корабите, цели и здрави, туку да однесе секој од овие рана и дома, погоден или од стрела или пак и од шилесто копје кога ќе влегува в кораб, и друг, за да некој се плаши на коњокроците тројци да им однесе плачевна војна. Нека гласниците милнат Зевс низ градот јавуваат на тие премлади момци и на белокосите старци, околу градот да легнат крај богосозданите кули, за од слабичките жени да секоја в куќата своја оган си запали голем, а сигурна стража да стои, за да не навлезат в град кога војската не ќе е дома. Сторете како што велјаме и пресмели тројанци така. Речта пак која е сега разбирлива нека се каже. Утре на тројанците пак коњокроци речки им речам. Имам и верба и надеж во Зевс и другите бози, дека од мриите вамо пратените пси ќе ги стераат, што кон корабите црни ги влечкаат смртните мрии. Туку во оваа ноќ да се пазиме самите добро, а оружајќи се в панзир во зорите утрина рано љута ќе биеме битка крај витите кораби ние. Сакам да знам, дали тој Диомед, синот силен Тидеев, од кај корабине в град ќе ме одбие или со мечот јас ќе губијам него и крваво оружје земам. Утре ќе го открие тој јунавството свое, сала кога издржи моето копие. Но јас меѓу првите мислијам дека ќе се испружи ранет, а крај него другари многу, кога ќе угрее утре сонценцето. Јас нека бидам бесмртен, везден и млад и вака да мене ме честат, како што Бога го честат Аполона и Атенаја, како што овој ден зло на арѓејците сега им носи. Вака зборуваше Хектор, а тројците му одобруваа. Овие потните коњи од јаремот си ги одврзаа и со ремењата секој крај својата кола ги врза. Говеда потем и овци довлечкаа масни од градот бргу, а потоа вино донесоа срце што слади, уште и жито од дома и издоста дрва насобраа. А небесмртните бози им чинеле богати жртви. Од земја до небо горе ветровите носеле кадеж сладок, но бозите блажени пак не ги примиле радо, зашто мош неомразен пријами бил и светиот Тилий, како и целиот народ на добриот копјаник Приам. Овие силно пак гордејќи се седеле соаноќ с краја од бојното поле, а огнови гореле многу. Како што красните звезди на небото горе си светат околу сјајниот месец, а етерот тогаш е мирен, да се показале сите издадени вршки и вигли, зашто над небото горе се открил безкрајниот етер, звездите сите се пуљат, а овчарот сосем е весел.
Толку тројанците тога запалиле огнови светли меѓу корабите среде и ксанските струи предилии. Гореле 1000 огнови во полето, а покрај секој седеле 50 луѓе и сјајниот огон што горел. Коњите пак си зобале зоб и белоно жито и покрај колата секој красностолна зора ја чекал.